По многу одлагања, автопатот Миладиновци – Штип конечно пуштен во употреба. Но како и на секоја дневно-политичка тема, има хејтери, ова и граѓани кои не се задоволни со овој развој на настаните. Или Салфета е со нив. Салфетке, одовде протестот изгледа навистина масовно. Така, студио, се наоѓаме пред патарината број 237, каде што се одржува масовен протест од играорците кои што не се задоволни од ваквото отворање на автопатот. Зошто протестирате и што е проблемот? Како, госпожа, што е проблемот? Денес ќе се отвора, утре ќе се отвора, за недела дена ќе го отвориме, за месец дена ќе го отвориме. Скапавме чекање. И? Како и, го отворија без нас. И сега ние овде ќе играме и ќе протестираме, се дури не ни се плати за трудот. Као без парица владее ворово. Порано не викале на се. Значи, сме отварале канти за ѓубре, нови бе поставуваја и не викаа да ги отвориме. Но, значи, еднаш сме играле на свечено пуштање во употреба на ножица за свечено сечење лента. Океј. А кои се вашите следни чекори? Значи, чекорите се тие, три напред, едно назад, стандардно, ама ако нашите барања така не се ислушани, ќе радикализираме со играње на џез балет пред влада. До таму ли дојде? Евентуално да радикализираме уште со фри џез исто така пред влада, се дури не одговорат на нашите барања. Страшно. Дечки, 5 минути пауза. Кој моча, моча, кој треба да се јави на мајка му, нека се јави и после тоа продолжуваме, продолжуваме со ситното, пошто е многу прикладно оти сме на патарина. Страшно. Студио. Ти благодарам на исцрпните и темелно составени информации, Елисафета. А ние продолжуваме. Абе, дај тргни се за да дочитам, човече! Аман! А ние продолжуваме со вчерашни. Шо се занесуеш? Шо ти стана? Ај седи таму.